од 850 до 1100 евра за метар квадратен во зависност од локацијата се движат цените на новите станови во Штип. Во последните неколку години продолжува тенденцијата да расте цената на становите, па токму затоа може да се забележи и градежна офанзива во централното градско подрачје, но и во приградските штипски населби. Колку станот е помал, толку цената е повисока, оти поголема е побарувачката, велат од агенциите за недвижности. Должи се сѐ повеќе, како прво трендот, има еден тренд на вложување во недвижности, како секаде низ светот овие години, па и тука, нели? А како второ, Штип е веќе станат, нели, универзитетски град, па сега се оформува како универзитетски град, така да вложувањето, па имаме вложување од цела Македонија во недвижности и се траже стан повеќе, нели? И заради тоа цените на становите одат нагоре. И додека од една страна се бара стан плус, повозрасните штипјани на терен велат дека цените не се реални, па тешко младите кои работат овде може да одвојат од своите примања за да вложат во недвижности. Најголем дел од нив живеат во имот оставен од нивните родители. Потешко и нема. Сега, на воа време, да најдеш ти за да земеш такво нешто, тешко. Тешко и претешко. Посебно за тете такви работници со 20.000, 22.000. А зимат оние богаташите. Тоа е скапо, та прескапо. Тука нема шанса некој да го земе, да купе. Да сакаш на деца да купиш нешто, две собички не можеш да го најдеш. Не, не вреди, мора да живеат луѓето. Толку и сакат, толку ќе дадат. Кој ќе купе само? Кој ќе купе? Порано сите купуваа, сега нема. Имаше свој дари станови, имаше секакви, сега нема. Колку души млади се направили нешто? Никој. Те од нас се што оставиме или припишеме. Се што сме направили. Кој стари? Кој млади? Те ја два деца имам, јас сум и дал. Една куќа у бабите, една тука. А тај што нема, што чека на пензија, што правиме со тоа? Што не бива. Скапо, многу скапо. Становите многу скапи. Има зголемен интерес и за купување куќи, велат од агенциите, ама овој процес оди малку побавно. Но сепак оттаму се децидни дека интересот за купување стан е многу поголем, за разлика од интересот за купување куќа. Секоја куќа своја прикаска, некоја огромна, некоја помала, па лепенка и сето тоа. Имаме избор, нели, повеќе. Поголем избор има од куќи, отколку станови. Колку и згради да се направат, ќе се продадат сите тие станови што ќе се направат згради. Моментално има листа на чекање на граѓани кои се запишани и чекаат да купат стан во Штип. Согласно барањата на граѓаните се пополнуваат листите за да можат заинтересираните да вложат во недвижен имот и да купат стан.